Слушай, значи имам план. Додека сте вие таму у тоа зелената соба, значи на оваа шо е гркинка, оваа шо ке пее, она додека ке иде таму на проба, вие у пијачката, ракија ке истајте и да ѝ се врзе јазикот кој ќе пее да не има. Жаре, ова сериозна манифестација не правиме такви глупости? Многу сме ние сериозни. Слушай ме, значи те молам се, знам шо правам. Следен чекор, после гркинка, идеш кај домакиниве, тие, шо се, португалците, знаеш. Не знам, мастика стајте у коса. Мастика би у коса и стајаш. Да, ола бави се, значи, песната си ја супер, ќе тераме тоа што си правиме, тоа е тоа, нема шо повеќе да правиме глупости. Шо има да гледате, значи, слушај, србите се опасни, значи, нив ќе ги деконцентрирате, ќе седите доле и ќе им викате, Тесла не е србин, Тесла не е, Вучич е ко компир со наочари. Знаеш, така и они ќе се нервираат. Дај бе те, молам, значи, кое место да го освоиме, често ќе си го освоиме. Честно си правиме ние се. Ја да играв честно, немаше да имам 7 бумамари од кои 5 за еден на еден само. Па или 3 бумамари? 5. Па или 3? Вечерашни гости IQ и GP и Стефонатор. А сега вашиот домакин Жарко Димитриевски. Марјан Георгиевски. Јас сум Жарко Димитриевски, 0-1-1. А вие дајте аплауз за Пепперми. Многу убава, исклучително убава публика имаме денеска. Марјан, не. Исклучително убава публика. Исклучително убава и брадата на пајак, морам да напоменам. Фала. Баш... морам да го споделам ова со вас. Еден човек ме праша пред некој ден и вика, абе, вика, како си, викам, супер, бе, топ, одлично, викам. Како, вика, испеваш вака секој ден, топ, супер, да видиш. Му викам, брат, само исклучи се од штекер, тоа е решението. Тоа е решението, у ствари, да. И толкова не беше смешно, ама важно ама, да го кажа. Ама има филозофија, има длабочина. Да. Има длабочина. Имаме драги гости во публика, тоа се двете киркички на нашите Пајак и Ана. Еве ги тука. Здраво! Добри сте? Да, супер, се е како што треба. Да. Со сила ги донесовте или... Значи, не ги донесовме со сила, ова беше, знаеш, колку време планирано и колку молено и молено. Знам. И... Она значи, молеше да дојде. Ни за тебе, ни за мене, ни да, за никој. Апсолутно, апсолутно. Инаку, една од причините зошто гостите, т.е. пола од гостите, GP, Стефонатор, јутуберите наши познати, зошто се во емисија, уствари, никулецот на идејата е пред месеци и месеци и месеци од Ана. Ана дојде и рече... Или викнете ги! Или викнете ги, или ја не доаѓам. Така, и тоа беше ултиматум со кој што нема зезанција. Почнуваме ние со тоа што го напишале сценаристите. Да видиме колка квалитетно денеска. Вака вика, периодов сум тенок, мислам на пари. Мада и периодов сум тенок морам да, да се похвалам. Да, можам да забележам. Имам ославено сериозно, не се шалам. Не се шалам. Ова е вистина. Што не е примерот со мене. Што не е примерот со тебе, да, да, така е. Но тенок си ми и со парички, бидејќи средина на месец, знаете како е, ме разбирате. Дури, имав идеја, за прв пат во живот не сум бил да одам во кладилница. Си помислив да отидам. Да ти кажам право, јас сакав денови да уплатам, ама на Евровизија. А, на Евровизија? На Калиопи ќе ставам. На кого? Калиопи. Чекај, не учествува Калиопи година, како ќе ставаш? Како ме не учествува? Знае Калиопи за ова? Кога сме на темата, да, кога Калиопи дозна за тоа дека нема да учествува, тоа беше пред 2 недели и од тогаш може да се забележи како шета на грната со македонско знаме. Цело време.
Да, имаме слика. Ова е вчера. Таза. Кутар за Фирчев. Што? Кутар за Фирчев, вика. Абе, они одамна не се заедно што ти... Не, не за Калиопи, за Фирчев. Јас така велам, као кутар за Фирчев. Аха. Него за кладоници, бе. Значи, исто јас сакам да се кладам на Евровизија, би се кладал на политика, само би се кладал... Никогаш не се клади на Енглези, мислам. Никогаш не се клади на Енглези, да, ова е поздрав до нашите пријатели од МНТ. Значи, би се кладал на приватен живот, на јавни фаци. Поентата ми е, сакам да се кладам на интересни работи. Например, би се кладал на која албанска партија ќе извади македонско знаме на митинг прва. Значи, такво нешто. Која прва? Ова колкав коефициент ќе има? Стотка. Или повек. Или да се кладиме, да речеме, на прашања од типот кои два дена во мај Груевски нема да е на суд? Значи, например, тоа. Или која година Зая планира да почне да се занимава со внатрешна политика? Да. Дали од 2025-та порано или подосно? Но... Многу ми е јако дека деца да се смејат на вакви работи. Ги знаат. Ги знаат. Да. А види, со такви прашања... Само едно прашање. Заев или Джипи? Кој е по-славе? Не. Джипи. Не тука да завршиме. Нормално, Джипи. Срам да ти е жаре. Види, со вакви прашања, кладилниците ќе пропаднат. Верувај. А, па добро, дека однапред ќе се да, знае. Така? Па добро, има лек. Едноставно ќе го најдат Иванов, ќе му речат не подпишувај дека сме пропаднали и он нема да подпиши, нема да пропадна. Види. Опа! Знаеш дека планот ти е добар? Ова е новото 369. Новиот план 369. Новиот план 369. Или новиот план 69, во која позиција и да сме, ќе пушиме. Нормално на тераса. На тераса, не во затворен простор. Затворено други пушат. Нели? Ако досега не сте ги посетиле седумте водопади на реката Брегалница, април ви е најдобар период за тоа и да си запишете и да си одите нормално во хотел Гогов, кој нуди и рекреативни тури низ цела Малешевија за своите гости. Чартер лет, all inclusive понуди, бесплатно за деца по 12 години. Имате огромна понуда на хотели и аранжмани за Турција на Савана, одете на savana.mk и одморете си без дополнителни трошоци. Новата Ford Fiesta пак од сега може да ја добиете за само 109 евра месечно. Нови модели пак на уникатен мебел може да најдете во салоните кај нашите пријатели Пункт Мебел. Семските попусти се уште си траат таму. И за крај голем поздрав до нашите пријатели од Fashionel, Powered by Елена Лука. А сега, тука е бардот на политиката. Мешенски! Повели. Повели. Се изгуби ти. Мешенски. Ни да се јавиш полегам. Празници нема. Празници бе, еден не ручек да почаст, шо еден уствари, два-три ручаци да почастиш. Можда и ќе треба да частам, а можда и за жалење ќе биде работава, бидејќи јас како што слушнав, ќе имало реконструкција на владата, пријателе. И? Добро, шо ако има реконструкција? И, ако те шутне заев, шо правиме? Шта чудна човече си? Зошто? Те гледам вага и ти се чудам. Бе. Зошто? Бе, ја, дали бев седни? Беше со едни. Дојдоа други, бе. Дојда. Ме шутна, али? Па шо не. Тогаш? Него, знам кого ќе шутнат. Ти јави ја кого ќе шутнат? А? О, Миленко знае? Па, нема се, све е тука, неколку одбрани луѓе сме, тоа што знае. Него, види, и јас, нели ја знаеш дека го следам премиерот во Чекор, да, и ја ќе правам реконструкција исто. Па време. Шо збориш? Па време е некој од овде да биде шутнат. И? Треба. За кој се одлучиш? Шо? Се слагаш и ти? Дефинитивно? Па добро, знаеш шо. Види, мислам, не мора сега да откриваме. Добро, ај, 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 значи... Шо е, бе? Шо ме гледате, ало? Ова... Тоа беше Мешенски. Не, а жаре. Абе, нешто спомнавте ми е... IQ се следни во еден за неден IQ, Джипи и Стефонато. Се гледаме, Джипи, Стефонато и IQ следни. Абе, дете има мало. Е, жаре. З
за GP дојде, признај, или за мене? За GP. За GP, искрено. Добро, сакам, ценам искреност. Обично, девојките не доаѓаат никогаш заради мене, ама тоа, тоа е тоа, нема везе. Кажи ми го следиш. Да, да, аплаудирајте на мојата тага. Го следиш GP од почетокот на неговото работење? Па на, не, например, на летото го запознав. Добро. Едно дете ми каже дека се викал GP. Тоа му е вистинско име? What? Не. GP Само Петковски. Ми каже дека треба да напишам GP на YouTube. И после го најдов и си гледав многу клипчиња за него. А највеќе што ти се допаѓа кога прави? Највеќе. Кога снимаше со Акинатор. Супер. Со кого? Акинатор играта кога ја снимеш. А Стефонатор го знаеш? Не. Па добро. Добро. Океј, и Стефонатор е одличен. Добро човече. Укуцај на YouTube Стефонатор, па ќе видиш. Нема везе. Како се викаш ти? Делфина. Делфина. Си гледала некојаш емисијава? Било кога? Да. Да? Од нула до GP. Кај сме ние, покажи? GP е горе, да. А ние сме овде. Се прифаќа? Да, супер. Аплоз! Да пукне! Следува GP Стефонатор! Дај бе. Значи, човек да не викне некој да му седне на каучот. Гледаш, ете, тоа е. Делфинче, знаеш ли кој ни се... Знаеш ли кој ни се следни гости? Не? Некои музичари, вистина, да, тоа е вистина. Тие ќе бидат наши представници на Евровизија. Знаеш што е Евровизија? Не. Не. Види, Евровизија, не знам ни ние дали знаеме тоа што е, ама одиме секоја година таму. Тоа е како еден голем фестивал од цела Европа и пар земји што не се од Европа, и сите си представуваат, тоест си пуштаат да ги представува по еден пејач или група. И нас годинава ќе не представуваат овие батко и дадичка тука, IQ! Оди, поздрави ги! Поздрави ги! IQ Applaus! Како си? Како си? Како си? Добре, добре. Повелете? Ти ако сакаш правим друштво, седи си там. Дуй до нас. Мислам, која веќе... Ајде така. Ајде така. Со се пратечи вокали. Да, така е. Дајте ти директно од аеродром. Да, да. За Купер, за таму уште Ивица Конески. Не, тоа е тоа од Израел фактички. Бевте во Израел на како е тоа роуд шоу, како шоу да пред секоја Евровизија од промотур. Промотур. Е, така. Да. Мене секогаш ме занимало што се случува на тие, се лобира, гласа за мене нешто такви работи или нормално? Да, има нормално. Такви работи. Има и други работи освен тоа. Што е главното фактички? Се оди пример Израел. Претходно бевте каде? Они е прво. Они е прво, да. Да. А ке одите? Е во Амстердам. Амстердам, утре добро. Утре се бајле. Утре? Одма одите? Да. Толку доевме за емисија само. И што се случува таму? Вие се промотивни шоуа, концерти што ги прават, ин концерт, така ги викаат. Почнемо пред 11 години во Лондон. Не знам чија иницијатива на некој од Виви Блок само. Као до... демек да се запознаат земја, да не биде толку нагло само баб на Евровизија да дојат и испејат и толку. Да има малку дружење, малку публика да ги запознае во поинтимна атмосфера. И после се шири. Има Израел, Колинг, има во Мадрид, така во Амстердам, во Латвија и во Москва. Значи, пример Македонија, ако сака да ги собере, не може туку така, веројатно. Али треба да научиме од Израел. Така? Зошто? Како не пречека... Не пречека, да. Колку беа гостопримливи. Браво, да таму ешли крати победници, не пречека. Кој звезди? Представничка, представник, шо имаат они? Представничка. Имаат представничка оваа година. И... Конкретно, представничка. Конкретно, нешто да. По пола, мешано. Така, така, така. А на нашава песна како реагираат вака? Мислам се колку што може да оцените, нели? Не знаеш кој ти вика, еј, супер е! Не, имам клип. After Party прво свиревме на Израел Колинг. Израел Колинг беше оваа година на плоштадот нивни. Со 25.000 луѓе во публика, 200.000 луѓе што гледаат лајв стриминг и пренесувано на сите национални телевизии. Значи, они се луди по тоа шоу. И стварно добивме внимание како што, па ни оде не сме добре, 25.000 луѓе која не најаве дека да стапуваме. Ајке од Македонија. Така е. Издебидуваме аплаузи, почнуваме да ја пеат песна. Делфина, тато те вика таму е него, отиди. Кај Гјоко. Оди кај таму. Да не знаеш. Чао. Мон.
Е, мораш вака, знаеш. И после бевме на after party. На after party пуштаа многу интересно, многу се добри во стратегија израелци. Пуштаат една песна од било која земја од Евровизија и втората е од Израел. Ајде. Па некоја друга, па пак од Израел. Знаеш како ти прават бремош и веќе ти влегува нивната песна угла. Тоа е. А меѓу сите тие песни ја пуштаа и наша и јас снимав со овој клипче. Ја пеа и представници и нивните од нивната продукција. Значи веќе си ја знаат. Си ја знаат, ја пеа цела. Веќе им е хит. Да. Тоа е добро, тоа е добро. Кажи ми како се избра песнава, не знам, или представникот, како ви избра вас? Јас сериозно тука не знам тоа како оди. Ние само дознавме IQ представува, да, еве а песната, тоа е тоа. Не молат со години, не молат на врата, клечат на колена, ај ако може. Викам ќе ви учиниме оваа година, не е проблем. Како беше процесот? Еве, се менува секоја година очигледно. Ние сме вака кармички, мислам дека сме заслужиле, пошто претходно се одеше преку Скопски фестивал кој победи на Скопска Евровизија. И првата година кога не се бира победникот од Скопски директно одија на Евровизија, тогаш ние победивме на Скопски 2015. Ајде. И кој како сретнеме ни вика, ајде честито Евровизија си добивте. Усвари не беше така, тоа. Не знаевме толку дека не е така, дека е променет. Која беше песната со која се победи? Убава. А, убава се, да. И се менуваше форматот на бирање песна во овие години. 2018 рече дека ќе има интерен избор, а може секој да аплицира и домашни автори, и странски автори. А, значи имаше апликација? Да. Конкурс за песна. Добро, и имаше жири предпоставувам, некакво што си бира. Да. Имаше жири и среќа што не ни кажа колку многу луѓе се пријавиле. Значи не знаеш. Да не ме фатат паника, не знам. Јас се јавив само, има логика да пуштаме уште трае, да, конкурсот тоа добро, ќе пуштиме. А од после вака сега знаеш колку имале сушност пријавени? Да. Ни кажа дека имало скоро 400, но се подржа. 400 различни песни пријавени. 382 песни. Па тоа е стрес бе Бојан. Голем стрес, само среќаш од после ни кажа. Да, имало автори од цела Европа што праќаат и по други избори за Евровизија, имало и не знам некои познати светски звезди што пеат на демоа за песни. Што биле демо песна да речеме со Дуа Липа со Зара Ларсон што биле пратени овде. Ама ни кажа дека скоро едногласно одлучиле дека оваа е песната што им има и душа и звучи модерно. Браво, се гостите, браво. Добро, како да знавате, знаеш, кој е тој момент? Мел ли ви праќа, телефон ли, кој ви се јавува да ви каже? Е, тоа беше многу смешно. Бевме јас и Марија. Аха. И Марија во тој момент збореше на телефон со блиски луѓе, свој. Јас зборам на телефон, ми се јавува шеф на делегација, Мели Попова, да ни измести во недела. Ало, ја мислам нешто технички, она, да. Дали апликацијава се е ок, дали е пратено, не пратено. Е, па, вас ви избравме, вие ќе одите... А, викам, аха, добро, тоа е. Ма не ме прашиш работа, ми избра нас. Ја си останувам кул до даска, она почне да скока, плафонот се руши. Ја морам да сообщам. Како успеа бе да од кул да останеш на таква? Ама не, мене не ми се веруеше, знаеш, која тие добиваш информацијата. Да. Марините два дана беше збунат, тотално. Сам првите два сата највеќе како се, чекај се, сигурни се да не е нешто да не утнале случајно, па недела беше, многу без веза. И вика само една работа. Немој на никого да кажете, додека ние не објавиме. Тоа нема проблем, кога ќе објавите? Кога кафе периодот, да. Утре ќе објавиме. Е, па викам, ќе преживееме, ќе преживееме. Утре дента, може да кажеме, може да кажеме. Се одлага до задутре, ќе почекаме уште два дена у среда тек се објави. Леро до среда викам со Марија да не бидеме у temptation, не се држиме со луѓе воопшто. Седи си секој по дома, да си кјути, иначе каде? Ке се познае еуфорија. Одлично. Кој па прв ви се јави да ви честита? Од кога бевме избрани? Да, кога дознаа луѓе, онака. Сигурно тоа лавина било, одеднаш почнуваат. Од познати ми се јави прва Сара Мейс. Браво, Сара. Браво, Сара. Сара Мейс. После одма по социјални мрежи ни честита Јана Бурчевска, ни рече супер ке ви биде, Калиопи. Седна да врзе и после со кој како се гледавме некој баш во тој период се видовме со Тамара, Тијана, Каролина, Пере, Джамбазов и кој како го сретнеме онака ни дадоше. Сите што биле веќе на Евровизија. Супер, одлично. Да. Е, сега, кажи ми, од песните што не отишле, а биле на конкурс, која мисли дека требало да оди? Такви полно има, знаеш, што испаднале големи хитови. Од македонски. Македонски кој би прошел добро? Да, добра, убава песна што не отишла, а онака од оваа дистанца си викаде, е со оваа супер ќе беше да отидовме. Отвори го пенџерчето, ама тогаш уште не бевме на Евровизија. А вашава еве пак, тоа е исто песниште.
Еве пак има има добра прича, таа се обиде да влезе на Скопски фестивал и да се трка за Евровизија 2014 година. И таа песна после си пати некој свој чуден пат. Да. Си зема субвенција за песна што може да биде популярна, стана доста популярна и не знам дали сте информирани, сега во моментов се врти на реклама на некој пред 2 милиарди или 3 милиарди луѓе во светот. Среќа што не бе вклучен во процесот. Не, да, ова е вистина. Мислам, не го знаат многу луѓе. Еден маркетинг агенцијата, баш ја направивме договор со IQ и еве пак, да, оди во земји како Русија, Индонезија, Малезија, Индија. Сериозно добра песничка е, види. Што би се рекло, чуден е патот на песните. Баш така. Да. Види, ова е како на Евто Пупиновски песна на Закаснето станува хит. Да, како се викаше таа? Тук ја си бескрајно. Да. Знаеш, онака, ама која хит, хитиште. Да. За кршење чаши. Спомнавте Јана, нели и други ве дека сте во комуникација. Ние имаме клипчиња, фактички, побаравме од нив за еден вид совет да ви дадат. Или подршка, или порака, или било што. Од некои други што учествувале на Евровизија, па така го имаме Лозано, Јана Бурчевска и Тијана. Значи, да ги видиме Лозано, Јана Бурчевска и Тијана, што ќе кажат за вас. Јуху, IQ, Марија, Бојан, Јана се јавува. Пред се да ви посакам многу среќа и како што веќе еднаш и ви реков да уживате во ова прекрасно искуство кое што ви предстои. Бидете самоуверени за тоа што имате се што ви треба, одлична песна, талент и многу искуство за себе. Верувам дека одлично ќе се снајдете на евровизиската сцена. Песната евровизиските фанови ја обожаваат од тоа што можев јас да видам. Комуницирајте отворено со својот тим, тоа е многу важно. Искористете ги промотивните турнеи за да се дружите со вашите колеги од овогодинешниот Евросонг. И тоа е тоа. Уживајте. Срекно! Здраво, Жаре. Поздрав до твоите гледачи. Искрено немам некој конкретен совет или препорака кој што би го упатил кон IQ. Реално, најверојатно се свесни што ги очекува. И препорачувам еме да си ја штедат својата енергија конкретно за настапот кога треба да настапот, тој главниот настап, за да изгледа тоа вау, ексклузивно и знам дека е голема одговорност и обврска. Тука е Дарко Димитров, голем поздрав до него, кој што заедно бевме од 2013, тој многу добро ги познава работите како стоја на Евровизија, ќе им биде од голема помош и тоа е тоа во принцип, им посакувам убав успех, добро да си поминат и тоа е тоа. Ќао. За пријателчињата од IQ имам само еден единствен совет. Од моментот кога ќе отидете во Лисабон, па се до моментот дур не се качите на сцена, битно е да се понашате како победници. И ќе победите. Среќно. Може, може. Тоа е ста. Корисни совети. Да, одлично. Прашај паталец, не гаталец. Ајде да го видиме Бојан така малку помлад. Помладичок. Е, ја не сум била родена. Ова вкрстено идеше или право? Туку чекај, уште малку ќе треба да го кажам зборот на денот. Чекај да го земам речникот. Океј. Денес ќе биде... Да. Джауска. Значи вака. Ќе им кажам, чекај да се подсетам, чекај. Океј, така, значи денешниот збор е джауска, што на англиски значи хипотетички разговор кој комплетно се случува во твојата глава. Значи, кога вежбате како да ѝ кажете на девојката дека ја убав фустанот, а таа да не свати дека се здебелила. Така е, сите си замислуваме и си вежбаме разговори. На кој јазик да го кажеш? Некои работи сите исто ги правиме, некои работи сите исто ги сакаме. Е, го сакам годничар. А, не ве видов дека сте тука. Секоја кесичка чај е произведена следејќи ја традицијата и е зачинета со единствена грижа и љубов за вас. Good Nature – најдоброто чајникот на природата. Алкалоид, Скопје.
помогни му на зајачето да ја поправи машината за правење јајца, запознај ги животните на фармата, придружи се на веселата дружина на пиленцето Калимеро. Биди дел од екипата Храбри кученца во патрола. Великденски попуст на твоето милен издание дури до 70%. Побрзај во просветно дело. Text Eva, I miss you. Send. She called me up late last night, 3:15. Вие представуваме целосно новата Ford Fiesta. Стоби Флипс на секаде. Витаминка. Live games 24/7. Poker tournaments every Monday, Tuesday and Thursday. Roulette, Texas Hold'em, Texas Poker, Blackjack and Ultimate Poker. Le Grand Casino, a place for a gentleman who knows how to win. Читај повеќе. Погледни поинако. Не сум само празно шише. Утре може да се вратам во нова форма. Амбалажата што има минато, може да има идина. Ослободете се од пластичната амбалажа од лименките во новите жолти контейнери во вашиот град. Заедно за почиста животна средина. Селектирај иднина. Пакомак. Сите Golden Art објекти се во енергетската класа А, што значи пониски сметки за грејење и ладење во текот на целата година. Имаат уникатен систем на градба кој лесно се докажува како супериорен на пазарот во однос на квалитетот. Сите Golden Art објекти се изградени со љубов, направени да траат со генерации. Провери, закажи состанок со Golden Art агентите и дознај зошто само тука купуваш дом, не само стан. Патува е проверено. Анталија од мај па до септември, секоја среда и недела. Чартер летови и сместување во најдобрите хотели All Inclusive по цени од 280 евра и Ultra All Inclusive од само 316 евра. Резервира веднаш во Савана. Limited Edition DAB Limenki од 0,5 литри. Овој DAB е за тебе. Златен DAB.
Секоја кесичка чај е произведена следејќи ја традицијата и е зачинета со единствена грижа и љубов за вас. Good Nature – најдобрето чајникот на природата. Алкалоид, Скопје. Ова е Софи, познат академик и дипломирана атлантистка. Се извинуваме, докторке. Докторке, кажете ни што е совршеното сладко нешто за да ги почестиш колегите на работа, кога ти е роден ден. Благодарам, докторке. Вие на вистина го имате лекот за секоја ситуација. Кога сме кај планови, знаеш, сите одат со некаков план како да ги придобијам, со што да гласаат за мене. Па да речеме, нели, Јана имаше, ете, тактика да објави дека е бремена, нели, таму. Вие шо ќе правите? Марија, ќе се истепаме на сцена. Тоа ќе биде тоа? Па мислам дека да. Чуе, направите Сашко Коцев, побараја за жена нешто. Не, тоа е веќе видено. Ја мислам, треба да мислите по на мене на сцена. Или, кажи ти дека си труден. Е, тоа е ново. Тоа е ново. Е, за Евровизија е идеално. За Евровизија, да, да. Он да кажа дека ти... Ке лапнеш гласови. Да, да. Ја мислам, она да мислите, па пошто сега е феминизам во ЕК, и одма сите ги бидат на нејзена страна. Нема да прашаат дали сум управен. Види, ама за тие што не знаат, верувам дека има малку такви, ама сепак, вие сте, мислам, IQ е група која што дамна постои и не е нова на сцена уште од 2001, па дури пред годиништа таму некаде прва, втора епизода, извини, сезона од еден на еден и бевте и гости, и свиревте и така натаму чисто имаме видевце? Да. Ајде да го видиме Бојан така малку помлад. Помладичок тоа. Е, ја не сум била родена овде. Не е до толку. Види го сега. Е, го знамова. Абе, I'm too sexy for my head. Абе, гледај го. Абе, визионер сум. Абе, сува лепота. Сум знал. Види. Кај ти ја мајцава? Кај ти ја сега мајцава? Поклон ми ја мајцава. Сериозно? Да. Некој ти ја има дадено? Да. Ја реков, ти да не си ја дал поклон. Од ученици за гитара. Некој што предвидел дека не. Ајде, па добро. Ви била интерна шега. Дека не бе интернет постојал. Верувај, шегиве сум ги слушал сите. Сите ги имам помина. Ама визионери биле, еве, гледаш. Е, да, добро. Од тој момент до сега има периодче. Али добро, сепак, убав, згоден, млад. Аплав. Сега само... А не сега. Ти, Бојан, имаш кажано, дури мислам дека и негде во едно интервју, Македонија ќе победи на Евровизија, само не знаеме кога. Да. Така? Јас сум сигурен во тоа. Остете само времето да покаже кога. Ама уште е рано, или? Е, па е вака. Минатата година победи Португалија, после 50 години учество, прв пат победи. Добро. Сега, кога бевме во Израел, со швейцарци ја збориме дали ќе влезат у финале, дали нема влезат. Они викаат, па ние не знаме, но 15-тина година и мислам дека немаме ни влезано. Ама не го кажуваат како неуспех, нити како некаков така. Притисок, него онака са лабави и сакаат да бидат присутни на такви ивенти. Австралија, што има толку јака музичка сцена, они се во комуникација со сите големи продукции, така. И Америка, и Европа. Колку беа срекни и благодарени на сите европејци што сме ги примиле, да бидат дел од Евровизија, пошто сакаат да се дружат, мислам. Сакаат да бидат дел од оваа културна музичка манифестација. И не знам да мина дали знаат колку стари бенефит има Евровизијата, освен што нели избира победник. Освен победникот. За победа највеќе има бенефит државата како организатор. Кај што ќе биде. Да. Така да трие дружења, другарства, запознавања. Па и ова што го викате нетворкинг, да ве види некој. И не само тоа, има многу нетворкинг за земјата што ја представуваме. Значи во Израел не прашуваа за Охрид, за Битола сака да дојдат. Дел од нив посетили, не пеа македонски песни, не пеа кафански песни, тие што биле во Скопје. А за победа на Евровизија треба многу фактори да се погодат и на некој од нив може да се влие, на другите нема шанси. Колку и да е земјата напредна, заостаната мала голема. Се чувствувате вако окей? Да, има добра поддршка и од тука и од коментари од надвор, има добра гледаност, беше во март утоптен топ најгледани видеа на евровизискиот канал. Види, добро, да не ги подгреваме вештачки очекувањата, ама зад вас сме, убаво што е филингот добар, добро што вие се чувствувате како што треба. Да. Дај Боже до крај да ја носите таа енергија онака да бидете нели на 100% што би се рекло. Имаме тука Good Nature чајчиња да ќе ви требаат за гласот да можете. Нормално, витаминка е тука исто така. Одма да ги пиеме или да ги носиме? Е, ама ова не е добро за Евровизија. Дај му ги нему. А па он пич. Он нека лапа. Што се? Ја треба бидам труден 5 месец треба бидам. Еве од докторот, наш пријател доктор Анчевски има тука ваучерче да си искористите како сакате третман. Генерално тоа би било тоа.
IQ, дами и господа, ги гледаме на Евровизија. Сега ги испраќаме во Амстердам. Фала ви, дечки. Едно многу интересно изненадување имаме сега. Таа е дел од еден тим македонци, кој што заедно со фирмата Напнок, фактички, во фирмата Напнок тие работат, работеа на една игра за Sony PlayStation. Значи, во копродукција со Sony PlayStation се направи играта Frantix, која што пак можам да кажам дека е пола македонска, така да секој кој што не ја знае може да се симне и да се игра. Јакото е дека се игра со мобилен, а се игра на телевизор. Значи, со мобилен на телевизор. Ке ни каже се за тоа што се случува со играта Дајана Димовска! Дајана! Кај си? Ние стварно одамна се немаме видено, седи. Јас и Дајана се знаеме многу, многу одамна. Многу одамна, баш. Од мало? 20 години, сигурно. Ама Дајана еден период отида за Данска и беше тоа отприлика. Си остана таму и еве ја сега како соработничка на Сони. Да. Така е. Кажи ми сега прво, како се стига до Сони? Знам дека е тешко, дека не е тоа одеднаш да се случи, ама како стига Сони со твоја фирма да прави копродукција? Значи, фирмата е 9 години, има во Данска. Ја оформив со... Па бевме 6 основачи. Па, знаеш, полека се, од 6 станавме повеќе фирми, а верувам или не, значи, ја почнавме фирмата затоа што добивме голем, како тим кој сработувавме, додека студиравме, добивме голема, бевме голема сензација заради една игра која се вика Dark Room Sex Game. Dark Room Sex Game? И баш е Dark Room мислам Sex дека е? Yes. Сушно, не сте криеле многу во насловот. Сте си кажале за шо е работа. Дефинитивно. И сите тоа знаат значи... за вас, а? И каде ја покажувавме, значи по фестивали одавме. Indicate беше првиот фестивал на времето, прва година, значи добивме Most Fun Game. Значи се заинтересира за вас, видоа што е како е. Е да, е сега тоа што бевме експериментални. Парички повеќе или не? Значи од тоа е најексперименталното што го направиле и требаше искрено 6 години за да достигнеме да може вакви издавачи како Sony, да. PlayStation да соработуваат со нас. Браво. Колку македонци работат, не играва да речеме? Па сме почнавме со мал тим кој работеа на Frantix, а сега сме 40 души. 40 македонци? Да, а во Данска сме може 25-30 души. Да. Браво. Значи тоа е македонско-данска генерално. Да. Така му дојде. Сега на наредната ќе биде 3. Да. 3/4. Супер, браво. Играта се вика Frantix. Може да си се симне, верувам, на Apple, на Android, на Play Store, на сето, така? Се симнува на телефонот, ама мора да купиш на PlayStation, значи ја играш на... А, така. Ова е фактички трейлерче, yes. Веројатно, за играта. Добро, ние сега ја пробаме. Ти ни донесе и телефони, ни донесе и PlayStation, ни донесе се што треба, а ние ќе ја пробаме играта заедно со експерти за ваков тип на работа, бидејќи ја немам играно игри од Quake кецот, кој знае, знае. Ама знам кој игра, дефинитивно игри и експерт, тоа се GP и Стефанато! Како си? Седи GP Стефанатор, играме игрица наречена Frantix и играва се игра со мобилен. Јас толку знам. Сега ништо не знам. Ете ви ги думите. Добро. Дајана, кажувај сега што да правиме, значи. Епа, значи селфи тајм. А треба селфи? Треба селфи. А селфи. Ете се сликнав. Е, не сум. Треба, аха. А вас јас сум кастомајзиран. Добро. А јас сум зеленото. Из everybody ready. Јас сум спремен, да. Јас сум готов, така? Јас сум. Сега го држим. Ајде. Сега држи. Еве сме. Оп. Опа. Ајде. Пукна нешто. Е, сега влагаме у првата игра, ова Kings of the Hill. Добро. Што треба да направиме? Значи треба да сте две животиња на платформата за да се победи. Одлично. Ајмо. Гледа. Kings of the Hill. Kings of the Hill. Така се вика оваа игра. Еве го пак водителот. Водителот. Личи на мене малку. И овде ни кажува, сега ќе играме игра, бла бла бла. Видиш, и он има чајче кој тебе иска. Има бе, има. Ја ти викам, личи на мене. Да, да. Еве сме. Океј. Се мрдате додека сте у топ, кој сте у топ, идете горе. Да, okay. Така е. Ајде сега, се играме вистински. Ја разбравме. Океј.
Не им попуштам. Сега сум горе. Качи се, качи се. Кој ме тепа? Зашто ме тепа? Не знам, ја немам никој. А како се тепа тебе? Ова е наследство. Може да животни. Е, горе сум. Е, сега си здрав. Јас сум горе. Не ме тепате, не ме тепате. Не може да сме поише на платформа. Седи тука. Абе, кој ме бутна, бе? Ама не ми стоела, бе. Јас доаѓам. Ајде, ајде. Јас доаѓам. Дојди, седи, седи. Фала, некој ме бутна. Јас ќе бутна. Качувам. На платформа сум. Седам. Седам. Бегај, бе. Ајде треба, ајде уште еден. Јас ќе се качам. Некој со мене. Јас ќе се качам, доаѓам. Не. Иде, жаре некој брзо. Сеја ќе дојдам. Мислам, добре, ја може да се чекам. Не, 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 кој си ти? Ја ќе дојдам. Еве сум. Ама зашто ме еве сум? Не, не, бе. Е, сеја си ја идам. Ама, чеке. Те бутам, еве сум. Па стоиш? Ме, ја, бе. Добро, двајца сме, не знам, ја бутам. Еве сум, еве сум. Двајца сме. Зашто? Е, нечеш да. Ајде, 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 тука сум. Стој. Бега, бе, ти. Ја ме бутам до последен момент, не, бе. Аплуз за Дајана, симнете си Афрантикс, а ние продолжуваме со GP Стефонатор! Гледате Еден на Еден сезона 9, овозможено од Витаминка, свет на вкусови. Да, еве ги тука, GP Стефонатор, GP Стефонатор, е, ајде, енергија, енергија! Е! GP Стефонатор, познати јутубери, тоа сигурно го слушате често. Јутубер, има ли дефиниција за јутубер? Најпросто кажано, јутубер ти е човек што става видеа на јутуб. Тоа е тоа? Да. Секој може да е јутубер, така, така, нема, така, нема никакви барања. Е, сега добро, некои видеа се гледаат повеќе, некои помалку. Вашите видеа се едни од најгледаните, вие сте едни од најпознатите јутубери. И како да речам, еволуиравте малку. Почнавте од еден тип видеа, па втори, па трети и така натаму. Е, сега, ви помага некој кога снимате, кога монтирате или сами? Не, претежно, не претежно, секој видео сами го снимам. Значи, зборам од сценарио ако има од снимање до монтирање до поставување на YouTube и така натаму. Е, сега пред некое време во светов имаше еден во YouTube светов. Имаше еден предизвик голта лажица цимет, па не знам голта, ај вие ќе ми кажете, кој беа најлуди некои работи што сте ги. Имаше сега нели во последно време нешто тајт прашок голта. Да, прашок, значи... детергент. Да. Супер. Тоа прекрасно. Тоа беше вие не сте направиле тоа, се надевам. Се уште не. Не, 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 не. Не, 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 не. Не и нема. Не, подобро. Најлудо што сте направиле? За мене, кога за во два наврати, ставивме кутија пред нас, имавме секакви опасни животни, змии, гуштери, лебарки, секакви. Змија во кутија? И ти немаш појма? Ти не ја гледаш и само од страна брцаш раце и проверуваш што имам. Натри треба погодиш. А змија од кај ја најдовте? Па зависи, првиот пат Вој Иванов не ја даде, поздрав до него. А, Вој, и вториот пат Золошка Скопје. Золошка Скопје, уи, бро, професионално оди. Инако за сите што не гледате, не препорачуваме пиење детергент или фаќање змии. Да си бидеме на чисто. Да. Ти, Джипи, си правил луди работи? Последно време, може не толку лудо како Стефан, ама имав направено видео каде што пробав да ставам 50 мастики во уста. 50 мастики? Да. А после да ги чвакам. И до колку стигна? Или лапна 50? 50 беа во уста. Значи успеа? После беше малку хаотично. Ке повратеше, ама... Да. Фантастично. Да. И пример, овие се, овие предизвици, да ги речеме, се меѓу најгледаните видеа или не? Да. Се. Да. Се? Да. Да? А кои се онака баш најгледани? Значи некој видео кој што знаеш, ауф, ова бидејќи е таков тип на видео, знам дека ќе згази. Обично гледаат што е необично, зашто, например, никој не би гледал видео, јадам јаболко. Сака да видиш како јадеш нешто необично или правиш нешто што нормален човек не го прави секој навијател. Так, так. Ако збориме за предизвици, тие што се екстремни предизвици се повеќе гледани, а најчесто песните превладуваат. Песни? Со е, тоа ми се свија. Е, сега песни исто сами си ги пишуваш, а? Како му оди тоа? Имам само една песна на канал и сам ја направив. Сам? Да, да. От А до Ш. И музика, да. И текст? Музиката се беше позајмена од интернет другарче што ми дозволи да ја користам. Супер. Другото се беше сам. Како се викаше песна? Браво, браво. Супер. Ајде, джипери. Како? Ајде, джипери. Ајде, джипери. Ајде, да. Пошто беше посветена за 50. Како оди рефренот, пример? Ајде, джипери. Ајде, джипери, да скокаме заедно, раце горе, како да е пос... И така. Браво, джипери! Колку направи джипери? Ајде, джипери. Моментално е
околу 900 и нешто илјади. Скоро милионче. Да. Фантастично. Да, браво. Некогаш ти се ти доаѓа да си речеш ова нема шанси, бе. Ова нема шанси. Не, искрено очекував некогаш дека би дошла до 100.000 толку. Ама 900? 900 никогаш. Никогаш. Кога првпат онака имавте некоја видео кај што си рековте воу, бројките растат? Мислам дека пред 2 лета беше ова, правевме, ние го викаме митап тоа на англиски, иначе средба со фанови. И кога првпат видов толку луѓе што трчаа по нас во City Mall, дури што мораше обезбедување да дојде. Wow. И кога си одев, трчаа по колата на мајка ми, тогаш и моите и јас сфатив дека леле постојат луѓе во и стварно правиме нешто. Ти викаше мајка ти, кај ти текна да снимаш, бе? А? Не, викаше, види како трча. Јако. Тоа што значи дека имаш онака поддршка од родителите, имате, значи они претпоставувам дека знаат, се снимате у соба цело време, валјда нели знаат што правите, како правите, ама ве поддржуваат, викаат браво сине, тоа е тоа. Да, или имало период дека што викаат абе не губи време, иди учи нешто. Па нормално на почеток секогаш беше како што губиш време, да, остави тоа компјутерот, фати се за книгата. Тоа. Ама после кога ќе пораснат работите, веќе сваќаат и се максимално максимално поддржуваат. Супер. Види, сигурно ве прашуваат, ама и ќе сакаат и публикава да знаат. Постои ли опција бидејќи читаме нели тие како се вика тој PewDiePie се вика, што да. Е најпознат како демек? Да. Дека правил милиони долари наводно, не знам од сето тоа станал убер богат и слично. Македонија со македонски услови, со македонски пазар, македонски јазик. Вие бидејќи на македонски правите. Реално може да се заработи фино некој париче или? Мислам дека во иднина. Само од YouTube зборам. Знам. Во иднина би требало да може ако PayPal се достави во Македонија, аха, да може се прима. А ва како што е ситуацијава? Сега како што е ситуацијава, не. Значи строго е кејф, забава, да, и да. Тоа е тоа. Добро, супер. А да речеме, ако за една година снимаш, како што снимате вие, колку вадите? Неделно по 3-4 видеа? Зависи од периодот, а може у просек да се каже. Од прилика. Значи, со тоа е за мене, онака, баш се посветувате значи, на нештото. Ако така напорно работите, пример од сега, до следниот април, мислиш дека би заработиле за една Opel Astra стара или стара? Нешто такво. У Македонија тешко. Не, а? Дури ни тоа. Damn! Ајде, навиваме да се воведе побрзо се. Тоа е тоа. Нека дојде и кај нас. Супер. Кажи ми, имаше ли момент кај што си рекавте ај бате ли не снимам, веќе губам време? Сигурно имало таков период, ама кога ќе го поминеш тој период е многу полесно, зашо ако си на нешто целосно посветен, ако ги опоминеш зашто сега почеток е тежок, ако да. Го поминеш тоа е, веќе сваќаш дека можеш да правиш многу големи работи. Така, ти GP? Да, главно на почетокот, да, многу споро се одвиваше. Дури некој од нас се мисля, еј, да не треба на англиски да снимаме и така натака, така натака. Имаше некој што почне на англиски? Не, не. Значи, останавте сите тврдокорни. Да, и од кога тргна веќе, никој не помисли за такво нешто. И сега тргна, што значи тоа? Ти имаш веќе околу 80.000 фаловерс, ми се чини, така беше? Да. Стефанатор, 20 кусур нешто, под прилика. Тоа е многу. Во кој период ви беше као... Која беше целта, фактички, знаеш? Си викавте до 30 да стигнам, пример, супер си рече така, джипи, или... До 10. Така, до 10, супер, да. Мене ми е врв, супер, да, топ. Да. Супер, одлично. Пет цифрена бројка, доста супер. Така. Митапи, што ги викаш ти, средби. Колку знаат да дојдат деца најмногу онака? Во илјадници се број? Секогаш не изненадуваат. Ама да. Секогаш не изненадуваат. Илјадници не, ама... 500-600 знаат. Веќе тера натака, ама... Да, тера натака. Се зголемуваат и да во нагора линија цело време. А како дознаваат, пример, дека доаѓате некаде на некое место, знаеш, како се организираат? Ние ќе ги известиме со видео или на социјални мрежи или било што. И шо викате, доаѓам во Кавадарци... И правам митап. И правам митап. Дојдете да се дружиме. Па вие сте фактички као Зоран Заев. Само он не прави митап, прави митинг. Генерално и они прават така, кога што знам. Добра. Само ние се сликаме со... Само, па добро, види, они се сликаат, да ти кажам. 500-600 деца да ти дојдат, искрено, значи, мене би ме фатило малку страф. Значи, знаеш, толку фанови, сепак ти си им, како да речеме, ете, идол се огледуваат на тебе и слично, знаеш, чувствуваш малку и одговорност препоставам. Не е веќе се fun and games, нели, не е само смешка, него си викаш, јас да не ги разочарам, да не им дадам лош пример и слично. Имате таков тип на мисли или рано е за такви? Не е само на митапите, исто во видео многу голема одговорност чувствуваме за тоа што ќе направиме и што ќе кажеме и влијае на фановите. Пример,
еве ќе кажам пример со локал, да, супер. Локалниот бербер што е сака мене, име Шиша. Mm-hmm. И многу ова таза изгледа ти Шишал. Па да, ама многу дечиња му кажале и Шиша ме како џипи. Значи ти веќе имаш џипи фризура. Пример. Не само тој по виде. Дејвид Бекам на јутуберите. Па добро, тоа е тоа. Пази како се шишаш. Да, да. Имате и комуникација со нив не само преку митапи, него и во коментари, инбокс, нели, веројатно. Што најчесто ви зборуваат? Што најчесто ве прашуваат? Најчесто е тој магичен збор позме. Позме. Да. Што ние не го сваќаме толку, али најверојатно има доживување кој некој, зашо мене ако ме поздрави на пример Ед Ширан и мене ме доживување. Значи поздравиме. Да, поздравиме. Јас сакам да кажам скоро. Значи ти си на видео и они ти куцаат, поздравиме. Да. Обично во лајвстрим поиш. Па добро, веројатно им е кејф, добро, секако. Откај знаеш, може тоа е со симпатијата и онака скришно пишува Стефанатор поздравиме. Глеса, и ти кажеш поздрав до Жари и кажеш другари сме, не му ни кажам. Он тоа така го прави. Се поштува. Тај го никој не знае. Во Македонија постои YouTube да ја речеме заедница. Значи, вие двајца, кои се другите, еве, на брзинка, неколку имиња, кои Много можеме да ги кажеме? Заедно. Дарко Атанасович, Боби Битбокс, Винкут. Одлично. Андреј прави влогов, Иван Ајнштајн. Он му е нешто на Алберт Ајнштајн? Не. Може би му е внук негос. Има нешто, а? Има си. Ги знаете другите дечки, да? Супер. Сите тие, фактички, од YouTube заедницата ќе се соберат заедно на YouTube шоу во VIP арена Борис Трајковски на 12 мај. Така? Така. И ние имаме специјално и ексклузивно картички тука. Одете на Facebook, facebook.com/1на1, таму ќе доделиме, а имаме и за вас исто така 4 карти овие што се тука. Играта е многу едноставна, многу проста. Значи ние ќе поставиме прашање поврзано со едно прашање со GP, едно прашање со Стефанатор. Прв што ќе го знае одговорот, само нека крене рака. Значи нека не каже ништо, само нека крене рака, ќе му дадеме шанса ако е точен одговорот, си лапа картички. GP, прво прашање, слушајте внимателно. Ајде, ни тешко, ни лесно, која година ми беше направен овој канал? Кога година е направен канал на GP? Пробајте! Ајде! Ајде! 2013? Не. Не? Одиме понатаму? Ајде! 50? Не. Не? Понатаму? Ајде! Точно. Готово, браво, добиваш! Ќе ти ги дадеме после. Не се мачи, ќе ти ги дадеме после. Како се викаш? Филип. Еве, Филип. Ова е за Филип. Одиме, Стефанаторот! Ајде, јас да не бидам толку тежок со прашањето. Дај нешто. Нешто што е најтазе, со кого последно имав 90 секунди. 90 секунди имаше со? Ти во Елена Ристеска? Да. Да, точно! Како се викаш? Како? Диана. Диана. Ете така, одиме музиче, тераме далје. Тоа е тоа, одете на facebook.com/1на1. Ајде за вака. Како реагираат баби дедовци? Знаеш, професори, мајки татковци пак генерално знаат. YouTube следат едно друго. Оние баш постари генерации што не ни следат пример YouTube така. Баба е многу тешко да ја објасни, зашо на бабата треба само да ја објасниш дека постои нешто што се вика YouTube и дека постои таму негде на интернетот. И она знае, на пример баба ми, кога ќе гледа на телевизија, она баш не сваќа што се случува, ама е горда и знае да пушти некоја солза. Што во моментов може и го прави тоа. И така. Супер! И сега е горда, значи. Поздрав, баба, поздрав, поздрав. Джипи? Слично, ги гледаат видеата тие што се поблиски до нив, влогови и такви работи, игри може не. И битно им е, еј, дошле деца, фановите, следат, има на телевизија и срекни се, и горди. Чека, пример, баба ти е сабскрайбер? Не. Ама следи. Следи по некој видео. Тоа е добро, тоа е добро. На USB им ги носам на DVD. Така треба? Да. На DVD, да. Бидејќи на YouTube не. Е, сега вие па да ве вратам малце од ваша перспектива. Они си гледаат препоставам телевизија. И веројатно се фанови на телевизија. Да. Вие телевизија уопште гледате ли? Гледаме за да пуштиме YouTube на телевизија. Така заради тоа. Фактички Smart TV да си уклучиш YouTube и чао пријатно. Од пред 4 години го немам упален на телевизорот. Не, ништо, ни за YouTube. Нешто имаше во дневна дефектој и ми го зема вториот од детска и не го побарав никош назад без телевизор сум.
последно нешто што сте гледале на телевизија, да се сеќавате, ама да е телевизиска програма. Фамилијата Марковски. Тоа гледаше? Да, фамилијата, да, тоа го гледав. Супер. Тоа и ти го гледаше? Да, а пред тоа кога Лисија дека 4 години не си гледал тоа беше. Фамилија Марковски не е од 2000-та. А претходно? Претходно кога Лисијата паѓа. Супер. Супер. Да. Кога Лисијата паѓа. Како се свикаше главниот лик, се сега? Алириза. Значи, стварно гледал. Браво. Кул. Ајде да видиме, дали знаете што е ова? Ајде да пуштиме една сликичка. Ова го знаете. Ова е Токин Том. Да. Например, ја имам една внука и го обожава. Значи, внука ми Ана го обожава. Talking Tom за неја е тоа што, да речеме, сте вие за овие дечки тука. Така да, значи, идол, тоа е тоа, Talking Tom. Talking Tom, што треба да му правиш? Го храниш, нели, го таму... Го тепаш, главно, треба го тепаш, го галиш. Го тепаш, го галиш. И има и тоа, да. Е, сега, во наше време, значи, Talking Tom на моето детство беше ова. Сериозно. Да. Ова е Чибичан. Сте допреле Чибичан, сте имале? Јас да, ама да. Едва и сум го фатал некој мал период. Talking Tom најако е дека ти враќа кога збориш, а кај Чибичано најако беше шо кака. Значи тоа ни беше као, да-да, да-да, тоа беше као, вау, кака. Ама добро, тоа беше тоа време. Одиме понатаму. Game of Thrones. Следите, веројатно, Стефанове. Да. Така? Во наше време, Game of Thrones беше обстанок. Беше. Не, а? Не. Мето Јовановски обстанок. Не. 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 Првпат слушам. Босилка. Не. Ништо? Првпат слушам јас. Срамни. Босо срамата ми. Добро. Да видиме друго. Фиджет спинер. Сите го знаеме, така и го сакаме. Да, да, во наше време фиджет спинер беше друго. Чудна направа што клик лак ја викам. Ова познато. Еве гледај, уште ми сака рачето да врти. Да, си мавал со кликлак? Да. Да. Трето деление така. Ријана. Позната пејачка, ја сакаме, тоа е тоа. Омилена пејачка. Дефинитивно. Ријана во наше време беше Ерзана. Дали ја знаеш Джипи Ерзана Нокна кралица? Не. Сериозен си? Ја знам песната. Ама не знаеш како оди? Ама Ерзана некако знам дека во тебе денато, тоа е. Умира, браво, браво. Добро. Е, он е по 2 години постар од мене. Со тоа што е по тебе, не е во тебе. Добро, сега... да, видно таа е. Ерзана не му се лути, ти само. Ерзана. Одиме понатаму. Овој го знаете, господин? Го знаем. Овој е господина Тамди Байрам. Кока-кола. Кока-кола, дефинитивно, познат политичар. Во наше време, беше Амди Байрам. Неравно тоа е. Дечки, бидејќи сме при крај, странски некои, кажавме домашни јутубери за следење, на вашиот дечки, вашиот фанови, кажете им кои странски јутубери вие ги следите и ги препорачувате, пример, они да ги следат, да си знаат. PewDiePie? Можеме само заедно да си кажем PewDiePie, зашо и со хуморот и со карактерот мене ми е омилен и PewDiePie, не, не да. За джабе на бур. Највеќе. Браво, добро. Чекай, што значи која ти е омилен? Пример, имаш она мерчандайз... Купуваш да, нешто? Јас имам да. Две мајце, негови официјални книгата му имам. Браво, фан! Ти си сериозен фан! Абе, кога сме кај тоа? Вие книга некојаш издадете ли? Не сме до таму, ама ќе биде. Не во скоро, еднина, ама може би некогаш. Се гледаш вака некогаш дека ќе извадиш книга? На корица, на книга. Како ќе се вика? Джипи, две точки. Не, ајде джипер. Браво, добро, кул. Слушал. Пријатели мои, Good Nature чајчиња. Витаминка имаме, таму има секакви работи од витаминка, прекрасни работи, свет на вкусови. Имаме од доктор Анчевски, ви даваме вредносен ваучер. Овде да има многу супер работи кај докторот, нашиот пријател. И еве тука и за да не биде покуси едниот и другиот, не знам како ќе си се поделите. Нормално уште еден Good Nature, нормално уште една витаминка, драги мои. Джипи и Стефонатор беа тука. Ви благодарам, дечки. Следете и на YouTube. Супер си поминав, игравме игри, правевме челенџи. Жаре поубав живо. Да. Дефинитивно. Не беше ни 15 секунди, брат, але добро. Супер. Тоа е.